predsým благодарам на сите луѓе кои што денес дојдоа, сите комари ме изненадија, сите млади луѓе. Овој концерт е со цел да му помогне нашиот колега студент Андреј Николовски, кој што е студент на педагошкиот факултет и има 24 години. Боледува тешка болест за која што се потребни скапи лекарства од странство. Значи, сумата која што треба да се плати околу 30.000 евро, ние се обидуваме што можеме повеќе да собериме за да неговите лекарства бидат платени. Премногу благодарни се, немаат зборови. Ние немаме зборови, значи како луѓе, ние како организација немаме зборови од хуманите луѓе, од оние кои што донираат, од оние кои што ни помогнаа. Значи безрезервно, веднаш што слушнаа сите, значи безрезервно, ниту еден не одби, не откажа од она што го побаравме. Ние сме благодарни, преблагодарни на сите оние што донираа. Очекувате ли да ги соберете потребните? Се надевам. Со овој обем, со ова темпо што го правиме, се надеваме дека до нова година ќе собереме. Човек кој што, јас сум убеден дека ќе беше решено заедно со нас за поддршка на Андреј Николовски. Здраво Битола! Здраво Македонија, здраво на сите кои сте веќе продадени од сите градови. Јас сум Антонио Заменов Александар. И се радам дека уште многу вакви манифестации ќе правиме. Бидејќи еден човек кој за жал не е веќе меѓу нас, ни остаја една мисија која треба да довршиме. Ние нема да сме копии на него, бидејќи него не можеме да го стигнеме, но таа мисија се надеваме дека ќе продолжи и дека Битола ќе покаже уште еднаш дека на мисија е град каде што има душа и каде што луѓето мислат прво на човечността, а потоа на се други. Срце ке ми застане, но я сакам на тоа.